август 2016 Сдруженијето Инклузива започна со проект за пристапност на изборите, бидејќи беа најавени предвремените парламентарни избори во декември 2016. Започнавме со една анализа, првенствено на сите избирачки места, кои што се лоцирани во два региона, Полошкиот и Североисточниот регион во Македонија. Ја истражувавме пристапноста од физички аспект, значи колку од изборните единици се пристапни за лица во количка. Исто така ја истражувавме пристапност, односно пристапот и комуникацијата од страна на избирачките одбори во однос на лицата со различен тип на попреченост. Во овој дел истражувањето опфати значи неколку аспекти. Првенствено теренска анализа на секој избирачко место во овие два региони, понатаму интервјуа со лица со попреченост, интервјуа со надлежните институции, фокус групи од страна на лица со попреченост и други засегнати страни, и наодите кои што ги добивме од ова истражување, првенствено за теренската анализа, е дека во овие два региони 57% од избирачките места се непристапни за лица со попреченост. Бидејќи оваа бројка е доста загрижувачка, не е мал процентот на непристапни избирачки места, побаравме средба со една од најважните институции, Државната изборна комисија, која што е во чија надлежност организацијата на изборите. Чекавме долго време да оствариме средба со Државната изборна комисија. После неколку месеци, 8 конкретно, конечно Државната изборна комисија се отвори и прифати да оствариме ваква една работна средба со нив. Откако ги образложивме сите наоди од и препораки од нашето истражување, Државната изборна комисија најпрвен изненадена што воопшто некој земал вакво нешто да истражува, од друга страна изненадени од самите бројки кои што ние им ги презентиравме, и како одговорна институција за организација на изборите ја прифати нашата иницијатива и се заложи да понатаму ги имплементира овие препораки кои што ние им ги предочивме. Во соработка со нашето здружение, значи на наша иницијатива, покренато од нашето истражување, Државната изборна комисија организираше неколку работни состаноци во кои што се вклучија и други невладени организации, и дискутиравме подетално дискутиравме како може да се промени ситуацијата во овој краток период пред локалните избори. Во рамките на нашето истражување предочивме неколку аспекти. Првенствено оние кои што спаѓаат во надлежност на Државната изборна комисија, кои што може да се имплементираат како препораки од нивна страна. Од друга страна исто така предложивме предлози измени кои што треба да влезат во поширока собраниска процедура, односно измена на постоечкиот изборен законник. Во овој дел, значи, Државната изборна комисија се согласи се што е во нивна ингеренција, односно надлежност, да видиме заедно, значи, со наша соработка, како може да се имплементираат овие препораки, а се она кое што останува како законска измена, понатака да по завршување на локалните избори да видиме како можеме да ги и тие промени внесаме и усогласиме со меѓународните стандарди, посебно со Конвенцијата за правата на лицата со попреченост, Конвенцијата на Обединетите нации, која што ја има ратификувано нашата земја и е должна да ги имплементира тие препораки. Во однос, најмногу се задржавме, значи во однос на обезбедување на физичката пристапност како една бариера која што голем дел од популацијата, односно од лицата со попреченост, ги спречува да си го остварат своето право на глас. Во овој дел, со наша препорака,
Државната изборна комисија ја превзеде улогата практично да изврши дополнителна анализа на она што ние го започнавме. Исто така прифатија вклучување на нашата експертиза за подобрување на конкретно пристапот и комуникацијата кон лицата со различен тип на попреченост. Значи, не само лица со сензорна попреченост, тука и лица со интелектуална попреченост, со цел да им се овозможи остварување на правото на глас, односно разбирлива комуникација со членовите на обштинските одбори, на изборните комисии. Во овој дел исто така разговаравме, односно едно од нашите препораки е дека самиот предизборен процес треба да биде исто така дел од работата на ДИКИ, треба да биде пристапен за лицата со попреченост. Со наша препорака тие ќе се заложат да ја адаптираат нивната веб страна да биде пристапна за лицата со попреченост, односно разбирлива, адаптирана за лицата со попреченост, односно оној дел каде што избирачите може да си проверат дали се на избирачкиот список или не, да биде олеснет за оваа категорија на граѓани.